В недела православните верници ќе го слават крштението на Исус. Верската традиција за овој празник е осветување на водите во реките и езерата и фрлање на чесниот крст во овие води. Се смета дека оној кој ќе го фати крстот ќе има среќа и добро здравје. Но дали самиот чин на влегување во реките и езерата на вакви ниски температури не е загрозување на здравјето на учесниците во овој верски ритуал? Доктор Златко Стојменов од Штип, чија ординација се грижи за здравјето на учесниците во ритуалот за водици повеќе од две децении, вели дека за здрав организам капењето во студена вода е стресно, но не е опасно по здравјето. Доктор Стојменов вели дека најважно е да се избегне температурниот шок, заради што учесниците се советуваат да се прилагодат на студената вода пред да се фрлат во неа и после излегување од водата бргу да се исушат и затоплат. Верниците пак сметаат дека на овој ден заштитата од болести заради влегување во студените понекогаш дури замрзнати води е голема заради осветеноста на водите, но лекарите тврдат дека организам кој не е подготвен за ваков потфат може да страда, посебно на удар од температурниот шок е срцето, заради што лицата со вакви тегоби се советуваат да не учествуваат во овој верски ритуал. За да се елиминираат сомнежите околу здравствената кондиција, најсигурно е да се изврши темелен кардиолошки преглед. Апсолутно е потребно сите они што планираат да влезат во тие ладни води во реката Брегалница, задолжително да имаат барем едно ЕКГ, едно ехо, за да и една анамнеза предходно, дали биле стентирани, дали имале некви инфаркти на срце или на слично, бидејќи тие, кај таквите дефинитивно ќе биде забрането да учествуваат во тие адети наши. Инаку редовното капење во студена вода се промовира како успешен начин за јакнење на организмот, дури и се применува во некои техники за лекување на некои заболувања. Изложувањето на организмот на стрес, како што е влегување во ледени води, всушност е успешна терапија за борба против стресот, покажуваат медицинските истражувања, а добри резултати има и во санирање на други здравствени тегоби.